На фудбалскиот турнир на Илинденските спортски игри во Чешиново, домашната екипа им приреди непријатно изненадување на своите навивачи, откако не успеа да се пласира во понатамошните борби за пласман меѓу најдобрите. На последната средба од разигрувањето по групи, Чешиново играше нерешено 2:2 со директниот конкурент Ново Село од Штип. Таквиот резултат и одговараше на гостинската екипа, бидејќи поради подобрата гол разлика се пласираше во четвртфиналните натпревари. Ваквиот развој на настаните и можеше да се очекува, бидејќи чешиновци мораа да бркаат резултат откако Ново Село поведе со 2:0. Сепак, до крајот на средбата домашната екипа постигна само два гола, што не беше доволно да слави успех, туку со тоа ги заврши натпреварите на овогодишниот турнир. Од местната заедница Чешиново, која во соработка со локалната самоуправа е организатор на Илинденските спортски игри, велат дека досега сѐ поминало според планирањата. Досега турнирот тече во најдобар ред. Според очекувањата, подобрите екипи се издвоија. Денес се одигрува последниот натпревар што е по групи. Од сабота натаму се настапува со четвртфиналето, односно елиминации. Скоро рече овие сите осум екипи што продолжуваат натаму се со подобар квалитет, што е нормално. Екипи што се издвојуваат до сега, екипата на Соколарци, екипата на Бање, екипата на Облешево, екипата на Чифлик. Така да, во целината и овие сите осум екипи што поминуваат понатаму се со подобар квалитет. Наградниот фонд и оваа година го издвојува Советот на општина Чешиново Облешево. Висина на наградниот фонд е од 90.000 денари, односно 60.000 денари за освоено прво место, 30.000 денари за освоено второ место. Првиот четвртфинален натпревар се игра в сабота, а се среќаваат Бање и Карбинци, додека в недела ќе играат Тркање и Чифлик. Следните две средби се закажани за во вторник и четврток, при што противници во четвртфиналето ќе бидат Облешево и Теранци и Соколарци и Ново Село.